Кажете ни нешто повеќе за изложбата Три автори. Ова изложба е насловена во првите моменти како трето доба, меѓутоа после го промени насловот Три автори. Во таа изложба изложуваме своите фотографии. Јас со фотографијата другарувам доста долго време и после пензионирањето продолжив со фотографија да се занимавам и тоа ми причинува едно задоволство, воедно и исполнување на слободното време. Самата изложба, отварањето беше едно доживување ново за мене, ново искуство, без тоа што ова ми е прва изложба на која учествувам. Големиот број на љубители на фотографијата кои присуствуваа на отварањето на изложбата за мене беше изненадување и тоа уствари и пријатно доживување, а тоа наложува да ја и понатаму продолжам да се бавам со фотографијата. Кај мене преовладува фотографијата од автомотоспортот, поглавно во спортот, затоа што најверојатно тоа е детерминирано затоа што јас сум љубител на спортот, а воедно и работев во Автомотосојузот на Македонија, значи бев во жижата на станите, на трките и тие фотографии преовладуваат покрај другите фотографии со кои се бавам. Кои други области сте ги специализирале и од кога точно се бавите, например, со фотографија и со уметност? Со фотографија не би можел тачно да кажам, но тоа многу долго време. Присуствував и ја пратев шарената револуција во првите редови. Моите фотографии ги постирав на Facebook од доживувањата и секогаш бев во жижата на станите. Се бавам и со друга фотографија, нели, како фотограф предизвике градот, предизвике некоја панорама, некој лик да сликате и така. Ова изложба на моите другари, ја ги викам Марина и Мимоза, од друга сфера се они. Едни од портрет, други од панорами и слики, а јас сум со спортската фотографија и верувам дека и понатаму ќе се дружам со спортот, бидејќи ги пратам сите спортови, па и маратонците.